Vine o față de cucumbre pe aia. Și mi se... Mi se te panecuri. Te cucumbrăm, șancure! Пицебелята, тој знае дека стално бега. Mm-hmm. Избега, не му стигнеше с кубици дрва, ќе оди да цепи да поможе. А Ксенија е одсутна, не знаеме што се беше, да се почупе, да. И Миле одсутене. Тој вади документи и ќе бега странство. Толку се. Да. Добро, да се не кла. Добро, никој ќе седни. Останичке, добро прашање, може? Ајде, чепте. Марианчо има шливка. Хе-хе! Марианчо? Не, кош, шливка има проблеми со капиларите, детето не ги слушае. А, значи тоа да. Коста, брате! Како брате, ти барка со кошулата! Сега бриме! Тишина! Добро. Значи, ученици. Денес новој час, имаме повторување по предметите. Ле, останички ми се повраќа. Джеф, дет, тишина, дори зборувам. Значи, ќе имаме повторување по предметите биологија, економија и македонски јазик или јас. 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 А повторување е тишина. Што ќе вас мори? Јас. Прво прашање чевте. Самички да не ми на ова, како како мутуре во фаца по фризура. Тимон. Јас не повторувам. Ја ми каков си чевте? Сврти се. Да пајде на прво прашање. Ајде. Биологија. Кој ќе ми каже на која страна се наоѓа сајде? Ја тоа ќе ја ајде кажи ми. А што ма го знае? Се јас го кажам ти друго. А ставичке, впрочем, срцето се наоѓа на 63-та страница од нашите учебници. Точно. Единица. Е така. Класу мој, срцето се најде на левата страна, значи под белите дробови, од составено две комори и две предкомори, луѓе, сватите ви. Никоче, една, се е Никола. Браво, Никола! Браво, Никола! Браво, Никола! Шестрилиќе! Единствено прашање за овој час ќе биде, за што служи биберот? Ајде, ученици, лесно е прашањето, кој ќе ми кажи? Ајде, ајде, Маја? Биберот на учителке служи, ние дома го користиме, го клаваме во манџи, го клаваме во такви јадења, во салати. Значи, пиперо е пронајден во Тринидад и Тобаго, таму го копаат. Иначе, може да се најди под името Биберус негрус, што значи црн пипер. Така, го има и во мали количини во Јужноафриканската република. Добро. Ајде, чете, што имаш да дополниш? Сакам да дополнам на ставичке за биберо или прост пример. Што сакаш да дополниш? Ставичке, например, биберо служи за спијање на ставичке. Како за спијање? Како за спијање? Така, например, ете, јас ќе кажам прост пример на ставичке. Пред некоја вечер, татко ми му рече на мајка ми, му вика, дај да ти го забиберам да заспиеш полесно.